Гледате вестите на Сител. Во студиото со вас Деспина Тодоровска. Добар ден и ви благодарам за вниманието. Европскиот суд за човекови права побарал информации од македонската влада за начинот на водење на судската постапка за предметот Тенк, во кој осудени беа поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и екс-премиерот Груевски. Информацијата во јавноста ја објави поранешната министерка Јанкуловска, која тврди дека во центарот на интересот на Европскиот суд се тајност немените разговори кои беа клучни докази на поранешното специјално јавно обвинителство. Според објавеното, за судот важно е да се утврди дали на обвинетите им е дадена можност да ги оспорат тие докази да се спротистават на нивната употреба. Ако обвинетите немале таква можност, судот може да утврди повреда на членот 6 од Европската конвенција за човекови права. Судот во Страсбург внимателно го разгледува и темпото со кое се водела постапката против Јанкуловска. Во жалбата е нагласено дека судењето било спроведено со извонредно густа динамика на рочиштата, во период во кој Јанкуловска имала ризична бременост и породување. Јанкуловска вели дека иако се поминати 5 години очекува конечна правда. И премиерот Мицковски утрово потврди дека ваков допис се пристигнат до владата. Вели дека ова е уште еден доказ дека на правосудниот систем му се потребни системски реформи, а не повисоки плати. Забележав дека во соопштението јасно стои дека има забелешки на процесот, начинот на судењето и отвараат предмет да го разгледаат тој процес, да го преразгледаат, нарушување на човекови права и така натаму. Ке потсетам дека за овакви и слични случаи ние веќе подолго време зборуваме. Тоа се овие судии кои што мала им е платата, сакаат двојно, тројно поголема. Партиски октруирани и заробени од страна на претходната влада. Малкумина се, ќе повторам, конкретно овој случај, видете кој го водеше, тоа е случајот Тенк, и видете каде се наоѓа тој судија денес. И не престанува тој судија. Сега ги атакува пензионерите за линеарното зголемување на пензиите. Сака тоа право да им го одземе. А од друга страна бараат двојно, тројно поголеми плати, а гледате какви пресуди политички, октруирани, носат. За жал, мораме да се срамиме и црвенееме пред Страсбург поради ваквите малкумина судии, ќе повторам, кои што за жал го контаминираат нашето судство и малкумина обвинители кои што за жал го контаминираат нашето обвинителство. Јас уште еднаш ќе кажам дека реформи во делот на судството и обвинителството се апсолутно потребни, но суштински реформи, не е зголемување на платите. Не зголемување на платите, но овие судии кои што не ја заслужуваат ни оваа плата, која што, ќе повторам, е драматично поголема од просечната плата во државата. Инспекторите на УЈП осомничени дека примале подкуп од сопственикот на Кочанската дискотека остануваат во куќен притвор. Судот во Кочани го одби барањето на обвинителите да ночните инспектори додат во ефективен притвор. Меѓу осомничените инспектори е и братот на претседателката на Скопскиот кривичен суд. Зоран Јаневски со деталите. Кочанскиот суд ги одби жалбите на јавното обвинителство со кои бараше куќниот притвор за осомничените инспектори на УЈП Драган Паунов и Дуле Димитриев да го замени со ефективен затворски притвор. Советот од тројца судии при Основен суд Кочани, постапувајќи по изјавените жалби од страна на ОЈО Кочани против решенијата на судија на претходна постапка со кои спрема двајца осомничени им беше определена мерка за обезбедување присуство куќен притвор, ги одбил изјавените жалби на ОЈО Кочани против истите и донесените решенија на судијата на претходна постапка ги потврдил, се вели во кусото соопштение на судот во Кочани. Оттаму не објаснуваат кои биле причините за донесената одлука, не образложија ниту зошто даночните инспектори кои го информирале сопственикот на Пулс кога ќе одат во контрола им е одреден куќен наместо ефективен притвор како што бараше обвинителството. На одлуката за куќен притвор се жалат и осомничените. Предлагаат судот да им одреди поблаги мерки за обезбедување како редовно пријавување во судот и одземање на патните исправи. За овие предлози на осомничените судот дополнително ќе одлучува. Паунов, кој е брат на претседателката на Кривичниот суд Даниела Димовска и неговиот колега Димитриев,
Осомничени се дека како даночни инспектори редовно го информирале собственикот на Пулс кога инспекциите ќе влезат во дискотеката. Со истрагата се опфатени уште 6 вработени во УЈП од Штип и Струмица, за кои судот одреди мерки за предпазливост. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Собранискиот спикер Гаши ќе врати иницијативата на СДСМ и Левица за анкетна комисија, која ќе ги испитува околностите за трагедијата во Кочани. Гаши утврдил дека во предлогот доставен од опозицијата стои дека во оваа анкетна комисија мнозинството ќе го има опозицијата. Во членот 3 од иницијативата стои дека анкетната комисија треба да има 4 члена од редот на СДСМ, 4 од ДУИ, 1 од Левица, ВМРО ДПМН е 3, вреди 2 и знам 1 член. Гаши се повикува на членот 124 од деловникот на Собранието, работните тела и анкетните комисии имаат состав пропорционален на составот на Собранието. Тоа значи дека мнозинството треба да го има власта, а председателот да е од редовите на опозицијата. И таа е вратена на доработка, информираше Гаши на утринскиот брифинг со новинарите. Предлогот за анкетна комисија беше поднесен минатата недела од 20 пратеници на СДСМ и Левица. Власта прифати ваква анкетна комисија, но рече дека ќе прошири надлежноста со останатите трагедии. Пожарот на моделарната болница и автобуските несреќи Беса Транс и Турмотурс. Нацрт верзијата за стратегијата за образование 2026-2032 година утре ќе биде поставена на ЕНР за и пошироката јавност да може да дава забелешки за нејзино подобрување. Министерката за образование и наука очекува со оваа стратегија да се подобри квалитетот на образованието, почнувајќи од промената на програмите во предучилишната возраст, инклузија, целодневна настава, како и нови законски решенија за високото образование. Оваа стратегија не е нешто што почнува од почеток, туку е продолжување на претходната со цел да обезбедиме континуитет и подобар квалитет во образованието. Во овој случај, покрај континуитетот кој го задржуваме, потенцираме она што сметаме дека е особено важно, почнувајќи од наставните програми во предучилишното образование, во инклузијата во основно и средно образование, едносменската настава, оптимизацијата на мрежата, финансирањето на образованието во локалната самоуправа, секако подобрување на легислативата во високото образование, кое ќе придонесе и за подобар квалитет на високото образование, но и за придвижување на нашите универзитети на Шангајската листа. Утре беше промовиран и ресурсен центар кој ќе биде поддршка за развој на општините. На настанот на кој што присуствуваа сите градоначалници, министерот Перински порача дека преку овој центар Министерството ќе им помогне на општините да ја зајакнат соработката и да ги подготват апликациите за проекти и искористување средства од меѓународни фондови. Проект кој што е замислен да биде една контакт точка за надминување на сите предизвици кои што ги имаат градоначалниците, а кои што верувајте ми се наталожени во изминатите децении. Преку ресурсниот центар ќе биде една можност каде што ќе се допираат реалните потреби и предизвици на градоначалниците и нивно надминување со експертското знаење кое што ќе им го ставиме на располагање токму преку овој концепт кој што е секако во насока на помош и поддршка на нивното тековно работење. Во овој ресурсен центар ќе ги канализира и сите оние донаторски средства кои што се влеваат во Република Македонија, се насочени кон помош и поддршка на локалниот и регионалниот развој. Ќе се креираат предлог решенија во делот на дигитални алати, ќе се креираат брошури, практични брошури кои што би требало на градоначалниците да им дадат еден концепт, една можност да одблизу да се запознаат со процесите кои што ги чекаат во нивните градоначалнички мандати. Така да замислата е да имаме една контакт точка за комуникација помеѓу градоначалниците и општинската администрација и секако централните институции и централната власт. СДСМ бара одговорност од министерот за земјоделие по скандалите поврзани со ИПАРД средствата. 2 недели по објавувањето на мега скандалот со ИПАРД средствата, министерот Трипуновски бега од одговорност и од вистината за суспензијата на над 130 милиони евра европски пари. Наместо конкретни одговори, тој на официјално барање од собраниско тело испраќа документи без содржина, без причина за суспензијата, без рокови, без план како да се надмине кризата. Прашањето е зошто владата го штити Трипуновски за мега скандалот со ИПАРД средствата. Наместо да се обидува
да го минимизира скандалот, владата треба да го повика Трипуновски на одговорност. Министер кој јавно тврди дека не чувствува одговорност за скандал тежок 130 милиони евра од сопствениот ресор, не смее да остане на функција, велат утрово преку писмено соопштение од опозицијската СДСМ. Младите сакаат државата да влезе во Европската Унија, но се повеќе губат надеж дека тоа ќе се случи наскоро, покажува публикацијата за справување со младинскиот евроскептицизам во земјите од регионот, која денеска беше промовирана во собранието. Всушност младите се за Европската Унија, меѓутоа се повеќе ја губат надежта дека во брзо време Македонија ќе стане земја членка на Унијата. И тоа е нешто кое што навистина мораме да работиме заедно да го промениме, бидејќи не става збор само за статус како членство, туку станува збор пред се за придобиви кои што младите веќе ги користат преку различните Еразмус програми, преку различните размени, преку различните можности за работа во текот на летните месеци, пракса, студирање и така натаму. Пона која што е констатирано во публикацијата, можам да кажам дека и покрај големите неправди кои што и се направени на Македонија по однос на процесот за влез во Европска Унија, сепак најголем дел од младите и најголемите поддржувачи за влез во Европската Унија се токму оваа категорија на луѓе, токму младите луѓе. Нотирано е дека како причина за тоа каде го гледат проблемот за влезот во Европската Унија се токму и билатералниот спор кој што го имаме со Република Бугарија, но исто така и борбата со корупцијата, за која што како млади луѓе се надеваме дека ќе имаме еден значителен прогрес, особено кога се работи од аспекти на доверба на судството. Во Охрид во тек е реконструкција на плоштадот Крушевска република, а во следните денови ќе се распише нов тендер за избор на изведувач за изградба на катната гаража. Проектот е вреден 47 милиони денари и предвидува нов лик на плоштадот со нова урбана опрема. Градежните работи за реконструкција на плоштадот Крушевска република стартува, додека повторно тендер за избор на изведувач за изградба на катната гаража ќе биде распишан на крајот на месецов или почетокот на декември, бидејќи на првиот повик ниту еден од понудувачите не ги исполнувал критериумите. И до крајот на овој месец или почеток на декември ќе биде објавена уште еднаш. Значи очекуваме негде до крај на јануари да заврши повторената постапка за избор на изведувач. Раководителот на секторот за комунални дејности Ивановски појасни дека за проектите кои се реализираат со средствата од унгарскиот кредит владата распише оглас кој траел до 12 септември, а одлуката по однос на проектите кои што ги доставиле општините завршиле на крајот од септември. Овие средства во 20% се договорна обврска, значи со владата. Владата предвиди дека од 100% средствата предвидени за проекти ќе се реализираат на начин што во 2025 година ќе се исплатат 20% по основ на аванскон избраните понудувачи, а останатите средства 60% ќе се реализираат во 2026 и 20% во 2027. Почитувајќи го тој динамичен план, значи на владата, пристапивме, ги распишавме сите тендери. Некој заврши успешно, некој не заврши успешно, морам да кажам. Меѓу тие кои што не заврши успешно и тендерот кој што го спомнува господинот Панчев, кантна гаража. Инаку 20% средствата кои ќе се реализираат во 2027 се однесуваат за доплата на завршување за изградба на катната гаража и на проектот за мониторинг и управување за водоснабдителен систем на град Охрид и изработка на ГИС систем со интеграција на двата системи. Нина Ритоновска, Сител телевизија. Граѓанските здруженија за заштита на жените бараат поголема ажурност од институциите за да се спречат фемицидите. Посочуваат дека Македонија има добри законски решенија, но потребно е нивно имплементирање. 79 годишната Боријанка од Штип е четвртиот регистриран случај годинава на фемицид во земјава. Според истрагата, долго време била контролирана и малтретирана, а трагедијата повторно ја покажува речиси невидливата линија меѓу семејното насилство и фемицидот. Од Националната мрежа против насилство врз жените предупредуваат дека најтешките случаи ретко се случуваат без претходни сигнали. Овој вид на убиство речиси никогаш не се случува така ненадејно. Туку има доста многу сигнали, јасни сигнали, пријави, ризици кои што може да се предвидат,
а често се случуваат и поради институционалните пропусти кои што настануваат и му претходат на ваква најтешка форма на родово базирано насилство. Во февруари 2023-та, со измените во кривичниот законник, фемицидот беше дефиниран како посебно кривично дело, со построги казни и јасна правна рамка. Меѓутоа, експертите сметаат дека тоа не е доволно. Начелниот став дека законот не е добар, имплементацијата, примената, усогласеноста и неговата практична применност треба да биде позасилена. Само околу 2% од случаите на семејно насилство се пријавуваат. Повеќето жени молчат поради страв, срам и недоверба во институциите. Статистиката е загрижувачка. Во последните 3 години регистрирани се 12 фемициди, од кои најмногу во 2023 година. Организациите бараат поефикасна координација на институциите, навремени реакции и системска поддршка за жените кои се обидуваат да излезат од насилството. За Сител, Трајан Ристовски. Следуваат и